многу сум среќна што никаде со заокружување на оваа 2023 година можеме да зборуваме и за убави нешта кои што не се случуваат овде во Македонија. Зборуваме за успешната година на Еразмус програмата. Не дека е овде, ама од 2020 година, откако стана директор на оваа агенција, некако се поместија работите и зборуваме со позитивни вибрации за се нешто што значи Еразмус програма. Нели? Марко Георгиевски, добро утро. Ти благодарам што успеа во оваа магла да стигнеш успешно во Телма на 12-ти на минути колку што имаме. Марко Георгиевски, инаку директор на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Да. Што направи за да смениш работи во самата програма? Добро утро, фала на поканата. Да, изминати ве 3 години беа доста турбулентни, можам да кажам. Во пресе на тоа што значи успешна година, значи дека оваа година Европската унија или комисија ја прогласија година вештини и ние некако се насочивме спрема тоа. Од друга страна, успешно е заради тоа што оваа година ни стигна најгорен број на апликации. Интересот ке организациите, ке институциите е огромен за аплицирање, но тоа се должи највеќе на тоа што изградивме институција која е по-квалитетна, по-инклузивна и по-транспарентна во својата работа. Тоа значи дека се огласите за аплицирање се подостапни. Правиме инфоденови на сите оние кои што сакаат да аплицираат. Од друга страна, сите апликанти кога заврши оценувањето, ги презентираме на нашата веб страна и оние што добили и тие што се на резервна листа и оние што се одбини, за да има целата јавност доем или да има увид во тоа што го работиме. Слушно, вчера беше никакво заокружување, така, и имаше, на пример, не знам, споделил директорот на Владо Тасовски дека имале успешна година. Зборуваме и за стручни и за нестручни училишта, нели? Образовни институции. Иако во насока на факултетско образование, нели, или дообразование, како велиме, да, но и сите други бараат, и основците, и средношколците бараат да бидат дел од оваа мобилност. Самата програма е најголем дел на средства се алоцира до високо образование и познате по студентските мобилности, така и започна 36 години веќе со студентски мобилности. Меѓутоа, да, интересот и училишно и стручно образование е огромен и тоа не радува, бидејќи секоја година има различни училишта или различни и основни гимназии и градинки и стручни училишта кои што добиваат проекти. Имаме одлични приказни, имаме одлични вет провайдери. Ова од лани го формиравме националниот вет тим кој што заедно со колеги од стручните училишта и со институциите во државата барат добри практики надвор, значи добри практики во стручно образование ги преведуваме и може подоцна да се применуваат реално во самите училишта. Посветиме многу внимание оваа година на стручност на стручните училишта. Започнавме со еден официјален состанок со Europe House Скопје за како киков, а подоцна направивме интересна активност каде што 200 основци во 9-то одделение на наш трошок ги испративме во различни компании низ државата. Супер. За да се усмера, за да видат дали имаат интерес за стручното. За да одборат нешто стручно, да. Така е, да. За да одборат нешто стручно. Сте рекле вака, се повеќе апликации пристигнуваат и голем интерес од за овие програми во полето на млади, финансирање, младински размени, размена на младински работилници. Тоа се всушност и неголемите бенефиции или можеме да зборуваме до крајот на денот за бенефиции во однос на мобилност? Тоа се дел од бенефициите за млади. Програмата е поделена училишно, стручно, високо образование, образование за возрастни и млади. Така. Младите се сегдени из проектите, меѓутоа ова е некако делот за невладините организации, дел за може да аплицираат неформална група од 5 луѓе, од 5 млади луѓе така, и може да добијат младинска размена. Младинската размена е да заминете негде до 14 дена надвор да ги подобрите компетенциите во неформалното образование. Така е. Од секој аспект. Значи ние гледаме младински размен, не знам, за креирање на видеа на социјални медиуми, за учество во демократскиот живот, како да подобри. Значи
Меѓутоа, младинските не размени... Не е само стриктно образование. Ова значи, е неформалното. Ова е да. Аха, супер. Значи, има многу млади луѓе кои што многу пати замиле некаде на младинска размени, кога се вратат, кога видите, земјите негде на, во странство, да разговарате со, ете, со врсници за прв пат од различна вера, националност, да видите што прават. Тоа е една огромна придобивка како за нив. Живеат, како живеат, така, да. Е, да. И тоа е огромна придобивка за нив. Немаме, не дај Боже, ако нешто се случило таму, меѓутоа, најголемиот фидбек од младите што се враќаат е многу позитивен. Дури и они тоа го споделуваат добронамерно, за да што е можно многу повеќе млади луѓе се вклучат, бидејќи ова можно да заминете некаде со неформално, да се дружите, културолошки да го прошетате местото во странство, е огромна придобивка за младите што имаат можност, за разлика од ние кои сме немале. Така. Следното прашање моје беше, ама вие го одговоривте, беше културолошко вмрежување. Да. Значи, ова е одличен начин за такво културолошко вмрежување, за надминување на дискриминација, се нешто што ни шета низ глава и можеби нели создаваме никакви вибрации кога сме само на едно место и немаме можност нели да прошетаме и да го видиме светот што велат старите. Колкава е колку пари се всушност има националната агенција за сево ова да го направи, не само ова неформално. Да, националната агенција во новата програма 2021-2027 година отприлика има околу 6 милиони евра на годишно ниво, буџет 2024 е 6,9, за малите не стигнахме до 7, каде што 45% отприлика или така нешто оди во високо образование или за студентските мобилности и за проекти во високо образование и некој другото се распределило, го објавуваме буџетот, мислам дека и сега е објавен за 2024, за да знаат организациите и институциите кога аплицираат, во кој дел им аплицираат, во кое поле, какав буџет им е на располагање. За волја на вистината, овој буџет не е доволен. Не е доволен. Не е доволен, бидејќи интересот е огромен, интересот имаме е огромни резервни листи. Меѓутоа, она што е наша интенција или наша идеја е да институциите или организациите да започнат, да аплицираат, да го видат процесот, да влезат натре во процесот. Ние организираме сега година работилници за луѓе или од институции, особено од училишно образование, кои што немаат никакво искуство предходно. За да ние ги спроведеме ни целиот процес. Извини, може на ти, ја почнав инаку. Тежок е процесот на апликација, затоа што нели во едно интервју твое си рекол голем дел од институциите веќе научија, нели или се веќе како да кажам влезени во шемата на апликација, нели се процесот натаму што треба да се направи. Не, така, тешко е она. Различна димензија. Меѓутоа, дали им помагате на оние кои што имаат проблем, да речеме, нели застануваат на првиот чекор? И проблем и оние кои што имаат интерес, меѓутоа немаат никакво познавање, никакво искуство. Тоа не беше интенцијата, да можеме што е можна повеќе да го расшириме кругот, особено и во поруралните општини или руралните места. Да. И многу ни е драго кога на крајот ќе видиме таму апликација добитна, сме гарантирали, тоа е она кога сте на крајот кога заврши целата приказна. Меѓутоа да секоја година организираме работилница во Скопје каде што 30-40 наставници можам да кажам, така. Претежно. Него што веќе била на во Еразмус. Кои што како немаат никаква поврзаност или имаат минимум искуство, за да со колегите од национална агенција ги спроведеме од почеток до крај. Што значи прво да видат идеја, па да како да најдат провајдер или како да најдат партнер во странство, целосно да закружуваме до имплементација на проектот. Значи треба партнер во странство да се најдат. Ако е за големите проекти да, за мобилност треба да најдете вет провајдер, односно каде ќе одите на тренинг, каде ќе одржите обуката. Има сајтови кои што се на комисија каде што има веќе листа на вет провајдери, вие да искомуницирате, меѓутоа треба тоа некако, знаете како да биде све слеано. Сметам дека сега се симплифицирани апликациите, дека може бидејќи самата апликација ве води низ процес, така да сметам дека со мала помош наша, со слушање на некои од инфоденовите, со комуницирање можеби со некој веќе што бил или некој колега од националната агенција, сметам дека може би првата нормално нема да биде најдобрата апликација, али следната ќе биде уште подобро и уште подобро, бидејќи на крајот од кога се евалуираат апликациите, им се дава фидбек на организациите да знаат што е добро, што е лошо, за да може да подобрат. Така. Кога станува збор, гледам колку минутки имам. Имам уште 3 минути, а јас повеќе прашања. Ајде вака да сублимирам.
од Скопскиот Плански регион ми да. Беа со многу добри искуства на Линковски неколку да. Ни беа утренска на Телма, на Линковски вклучувања. Она што ме фасцинираше е да речеме ветерина училиштето во Драчево, кое што често се вклучени во таквите Erasmus програми. Да. Имаше деца таму кои што патуваа до Германија и има одлични прекрасни искуства. Имаше уште една тема која што не ја обработивме, но мене ми беше супер заради тоа што имаше еден дечко кој што е трета година чинам во некој од сружните училишта. Кога отишло на таква Erasmus програма, му рекле веднаш таму остани нешто со гуми беше, нешто так. Со вулканизери и така натаму. Од Асуц. Да, ета таа, од таму, од Боро Петрушевска, ама не ми се уствари тоа, нели сакав баш да видам кој е тоа дете и му рекле ама тебе да те вработиме веднаш, значи не мораш ни да завршиш, веднаш остани тука во Германија и имаш работа. Да, многу ми е драго што многу приказни има вакви, точно. Особено во стручно образование, каде што значи нашите ученици, нашите деца имаат квалитет и кога излезат, значи тоа е пазар на така трудот во Европа, значи можат да го најдат своето место и препознаваат. Така и ние тие приказни во изминатиот период се обидуваме да ги доближиме до јавноста, сите да бидат запознани дека навистина нашите деца во стручни училишта има огромен потенцијал. Треба ние што е можно повеќе да се насочиме на така, да им помогнеме, да им дадеме шанса. Така. А подоцна секој да си го бара своето место на пазарот на трудот. И не е така, од скоро од секоја стручно училиште има понека приказна, која што е ваква и супер. Да. Така. Ете, и за крај, она што е многу важно, не знам дали отворивте канцеларијата во Битола, ама знам дека ќе отварате потоа и во Берово, и во Пехчево, па веројатно ќе се шири кругот. Тоа е веројатно само за тоа да бидете подостапни, нели, во сите места. Да, бидејќи битолскиот регион, ајде Битола како поголем град, Прилеп, Пресен, се до тој, за да може да отвориме канцеларија за млади, каде што поблиски бидеме до младите, каде што ќе доаѓаат, ќе се дружат, ќе креираат. Да не мора да доаѓаат до Скопје. И ќе биде некоја сейф плејс, значи за нив, за да може да креираат и да се дружат. Тоа беше интенцијата. Владата ни даде еден убав простор во чаршијата. Ние треба да го реновираме. Во постапка сме веќе има, нели, низа на постапки. Се надеваме дека на почеток на годината ќе биде спремен и ќе можеме да го отвориме за уште едно каче за младите, за да може да се дружат и да се собираат. Подоцна, да, има некакви идеи и делов, ајде, да го кажем Берово, истокот. Пивчево, да, така. Особено ако продолжиме некаква комуникација и со младинските форуми и од Македонија и од Бугарија, се надеваме дека може да работиме нека погранична соработка. Така. Марко, ви благодарам за ова утренско гостување. Нели се надевам дека успешната приказна на Erasmus програмата ќе остане и во 2024-та, па ќе ни дојдете повторно неколку пати во текот на годината, но и со вакви интересни приказни. Хала. Да речеме, вулканизерот може да дојде кај нас и да кажеме зошто тоа германците го препознаа. Така е.